Граѓаните на Македонија утре треба да излезат на шестите локални избори и да го дадат својот глас за градоначалник и советници во локалните самоуправи. Во шесте општини во Тетовско, своето гласачко право можат да го остварат 167.653 избирачи. Најбројна е општина Тетово со 77.570 избирачи, а од руралните најмногу гласачи има во Боговиње, најмалку во Јагуновце, 9576. Гласањето трае од 7 до 19 часот. Во услови на прекинување на гласањето во текот на денот, времето за гласање се пролонгира и по 19 часот. Доколку некое лице во 19 часот се најде на избирачкото место, ќе му биде дозволено да гласа. Гласањето е лично. Гласачот се идентификува, се проверува со специјална УВ ламба дали веќе гласал и се обележува со специјален спреј дека го искористил своето гласачко право. За да се избере градоначалник и совет на општината, потребна е излезност од 33% од запишаните гласачи во првиот круг од гласањето. За кандидатот да биде избран за градоначалник уште во првиот круг, потребно е да освои 51% од излезените 33% избирачи. Изборниот законик за вториот круг не предвидува цензус на излезност. Изборот на советници на општините завршува во првиот круг, освен што е можно повторување доколку се утврдат нерегуларности.